че слободата на медиумите не е проблем нели во ова наше општество. Значи во сите и сериозни демократски општества со слободата на медиумите има многу сериозен проблем наназад веќе две децени, би рекла. Таму каде што има концентрација на мок, каде што приоритетно капиталот се задржува во медиумските куќи кои го диктираат нели начинот на известување, начинот на тоа кои новинари подобни или помалку подобни ќе бидат работени таму, беше состојба која ја живеевме ние веќе многу долги години, значи повеќе од 9, 10, можеби 11 години. Со трансфера што се случи, значи со пропагањето на трите дневни вестници, кои може би беше следствен како еволуција на она што треба да се случи сега како нови медиуми, како онлайн медиуми. Дали е тука причината или е причината дека тие едноставно исчезнаа заради квалитет или помал квалитет, или затоа што центрите на МОК не мораат да ги одржуваат повеќе. Сега во овој момент е помалку важно. Она што е важно и за која јас сметам дека за слободата на медиумите е направена една огромна штета која ќе биде долго, ќе треба многу долго време, значи да се промени целиот тој контекст на подобност или неподобност на идентитетите на новинарите кои работеат таму. Не сметајќи, земајќи го во предвид моментот дека истите тие, нели мои колеги кои морале да работат пред притисок, најчесто да пишуваат можеби вести, да пишуваат стори кои може би се коселе и со нивниот етички став, и со нивниот професионален став, за да заработат известната плата, е исто така еден друг проблем што ќе го ставиме на страна. Тоа што сметам дека е приоритетно, како во наредниот период ќе се промени целата таа клима во новинарската професија, која ќе може да стигне до таму, да и овие институции, кои сега се заложуваат во ова со промена на власта за една голема транспарентност, за проток на информации, кои сметаат новинарите сами што ќе ги прашаат дека се важни, а не сите оние циркуларни сообщенија кои одат во прилог, нели тие се секако важни за да биде известувањето дотакво, но истражувањето, барањето на информации кои се надвор и вон контекст на тоа што тие самите сакаат да го изложат, оди многу тешко. Тука можам да детектирам еден многу сериозен проблем. Истото се случува со изворите, кои била исто така, јас не велам дека само новинарите го имали истиот проблем. Постојат бројни луѓе и професионалци во тие институции кои си ја работела е совршено својата работа, но самите тие не можеле, не смееле, на крајот на криштата не сакале, од кој знае какви убедувања, да ги изложат овие информации пред јавноста. Уште повеќе што беа заштитени дека истото тоа и не мораат да го направат. Па стигнавме до моментот на барања на информации од јавен карактер, па така тоа сега некако полека нели се отвара до, се надевам, ќе стигнеме до моментот кога и нема дотолку официјално и административно да оди тој проток на информации со официјални барања, туку истото ќе може да се случи нели во соработка непосредна со нивните PR служби. Изворите кои ние како новинари ги имаме, истите тие, исто така треба да се ослободат за проток на информации, при тоа не обрнувајќи внимание, не барајќи начин како вие кога ќе се јавите да побарате информација, прети се да бараат за кој медиум вие работите, кој вас ве пратил да го сработите тоа, барајќи ги вашите линкови со некои други извори и на последно место ставајќи информацијата или вашиот идентитет како новинар. Сакам да кажам дека постои дури една апсолутна вулгаризација на нашата професија. Оди до таму да е речиси невозможно вие да поставите прашање, а тоа да не се процесира зошто сега ова прашање мене ми се поставува. Значи, не од простата и единствена причина за да се соберат факти за известна вистина или историја. Тука детектирам еден проблем кој ќе треба долгорочно, значи, да се менува. И во него се инволвирани сите три овие страни, велам. Значи, транспарентноста на институциите, ослободување на самите извори и се разбира промена или веќе, како да кажам, една честност на самите новинари кои ќе почнат да истапуваат од позиција да се ослободуваат, да истражуваат, да бараат информации, при тоа не внимавајќи дека некој тоа нив ќе им го цензурира или ќе им стои на глава. На крајот на криштата, како што и Настас Стелмани рече, тоа е професија, оваа професија барем говори за луѓе кои единствено и само како обврски и одговорност ја бараат вистината во едно општество. И тука нема никаков елитизам. Значи тоа може да го прави некој, нели, човек кој е обичен граѓанин, зависно од новинарските вештини, тоа истото може да се пренесе.
Баш токму зборувам за тоа, за ова многу интересна кампања, значи медиумите да загубат својот елитизам, тоа ќе го направат кога, нели, единствено и само ќе бараат вистината, без никаква задна намера.